да ни се овозможи софтвер и да се обучи дел од тимот на инспекторите, преку кој што ќе можеме ние како институција самостојно да функционираме, а понатака доколку има потреба да ги ангажираме и сродните институции, бидејќи од оваа моментална позиција пазарниот инспекторат не може самостојно да ги изнаоѓа овие нерегистрирани трговци. Дури ако се случи кај нас да пристигне адреса на нерегистриран трговец, значи сега не зборам само за оние нерегистрирани трговци кои што се на социјалните медиуми, зборам и за оние други нерегистрирани трговци кои што физички продаваат стоки и даваат услуги. Пазарниот инспекторат, во согласност со нашиот материјален закон за државен пазарен инспекторат, нема ингеренции да постапува во живеалишта, односно на домашна адреса, па затоа тука се ги надополнуваме надлежностите и се координираме со Министерството за внатрешни работи, односно организираме едни координирани акции заедно со нив како би можеле да постапиме.